Slobodan Ugrinovski, Sojuz na Titovi levi sili. Predsedatel. Broj 1. Nema uslovi za regularni izbori od poznatite pričine, da ne ги повторувам. Ако не знае председателот на собраните од Трајко Велјановски како да се одложат, ние ќе му кажеме. Број 2. Аболицијата дополнително ја усложни и искомплицира и онака сложената ситуација. Ако не знае председателот со фабричка грешка во името, јас ќе му го кажам начинот како, иако сум инженер, а не професор по уставно право. Број 3. Наш став е дека е сосема погрешно што на 4 партии, односно 4 човека, им беше оставено да решаваат за еднината на Република Македонија. Број 4. Неопходно беше да се обезбеди мислење и од други политички субјекти и чинители во РМ. Број 5. Власта е свесна и мора да знае дека овој пат со нас нема шала. Број 6. Договорот 1 и 2 од Скопје не се до крај стручно изведени и формулирани, дури и нестручно. Зарем опозицијата не знаеше со кого си имаат работа при договарањето. Оттаму и нереализирање на истите договори. Моје лично мислење е дека во овој момент опозицијата и граѓанската опција никогаш не биле толку силни да имаме сега толкава снага што во секој време можеме да ја победиме владеачката коалиција. Да ја згазиме како шлепер жаба, односно да ја растуриме како бугарската скупштина. Број 8. Значи, а повлекување на аболицијата. Безусловно. Број 2. Свикување собрание и одложување на изборите и воедно изборна експертска влада, не партиска, особено не од четирите партии. В. Предвремени парламентарни избори октомври-ноември оваа година. Зарем за 5-6 месеци не може таа експертска влада да создаде потребни услови за регуларни избори. Ако не, тогаш не е експертска. Таа експертска влада мора да се согласи и да се спроведе една изборна единица без цензуси, биометриско гласање на граѓаните и забрана за предизборно коалицирање. Сите партии, условно речено големи, мали, самостојно да настапуваат. И последно, никакво спојување со локалните избори на парламентарните, бидејќи една е начинот на борба на парламентарни избори, предизборна програма, а друга е локалните, локалната самоуправа. Значи, во случај да се такво решение за спојување на изборите спроведе, ќе се направи огромна грешка. Ви благодарам.